Благодарам, почитуван претседателе. Почитуван колега Сугаровски, прво и пред се за извештајот би сакала да кажам една реченица. Извештајот, според мене, ја дава целосната и комплетната слика за јавната администрација и како и на кој начин се вработува администрацијата во Република Македонија. Вие, како политичка партија, бевте против донесувањето на законите со кои што ги некако критериумите зајакнавме, за да нема токму вакви говори од ваша страна, за да нема обвинување од ваша страна, и не само од ваша страна, и од јавноста, токму заради тоа. И сега е многу транспарентно вработувањето во јавната администрација. Но, почитуван колега Сугаровски, не се јавив заради тоа, туку затоа што кажавте, го спомнавте мобингот. И спомнавте припадници на ГДОМ за време на работа присуствувале на партиски собири. Ајде вака, почитуван колега, да не ги броиме колку луѓе, ваши поддржувачи, членови на вашата партија, одат на собири, и тоа за време на работа. Сите во нашите градови, сите од кои што доаѓаме, знаеме. Влакно не им фали. Апсолутно не станува тука збор за никаков мобинг. И ако има мобинг, оваа држава има институции, нека се обратат. Значи, не станува збор за мобинг. Не требаше, почитуван колега Сугарески, да го спомнувате МВР и мобингот во МВР. Затоа што токму министерот Оливер Спасовски не ги потпиша 400 решенија за полициските службеници кои што веќе ги завршија обуките. Жално, жално, од ваша страна многу лицемерно, многу лицемерно од ваша страна. Зборувате за мобинг. Дали знаете, додека беше Фросина Ременски министерка во труд и социјала, колку многу инспекции се праќаа и беа оневозможени подрачните единици нормално да работат? Е, тоа беше класичен мобинг во подрачните единици и на оние директори кои што, прашајте, луѓето кои што се искрени ќе ви кажат, јас сум сведок на тоа. Јас сум сведок и ме интересира како координатор на пратеничката група на СДСМ. Зошто, почитуван колега, го поддржувате сквернавењето на Собранието на Република Македонија? Собранието на Република Македонија, почитуван колега Сугаревски, не е во проектот Скопје 2014? Зошто го поддржувате, ама сакам да ми одговорите во контрарепликата.